Луѓето снимале вселенски слики од Земјата, речиси три четвртини од овој век. Сликите на Земјата од Вселената сега се толку вообичаени што е тешко да се свати ерата пред вселенските летови. Време кога луѓето наместо тоа беа принудени да ја користат својата имагинација. Првите суборбитални слики на Земјата беа причина за славење, но едвај можевме да замислиме што следува. Во рок од неколку години и децении, луѓето ја фотографираа Земјата од месечината, соседната планета и длабоко од сончевиот систем. Дури во 1946 година луѓето првпат виделе како изгледа Земјата од Вселената. Најпознатите слики од нашата планета се Синиот мермер, Бледо-сина точка и Земја. Најдалечната слика е од вселенското летало Војаџер 1, која ја сликаше Земјата на оддалеченост од 3,7 милијарди километри. Првата фотографија на Земјата од Вселената беше направена на помалку од 100 километри од нашата планета. На 24 октомври 1946 година, 11 години пред лансирањето на Спутник 1, филмска камера од 35 милиметри на ракета В2 сликаше зрнеста црно-бела фотографија од Земјата. Тоа е првата слика на нашата планета од Вселената. Сликата е направена на надморска височина од скоро 100 километри, веднаш над линијата Карман, која е граница помеѓу атмосферата и Вселената. Но оваа ракета немаше астронавти. Камерата автоматски сликаше на секои 1,5 секунди. Филмот за чудо го преживеа планираното слетување на проектилот. Синиот мермер е слика на Земјата направена на 7 декември 1972 година, кога екипажот на Аполо 17 се упатил на месечината. Тоа е детална слика на нашата планета наспроти мастиловата црна прашина од Вселената. Во кадарот може да се видат Африка и Мадагаскар, заедно со Арапскиот полуостров и Антартикот. Оттогаш па наваму, со фотографирање на Земјата одозгора и тоа како се промени начинот на кој астронаутите и секојдневниот човек гледаат и размислуваат за нашата планета и самиот живот воопшто.